Каква е состојбата со дезинформациите и пропагандата во нашата земја? Значи, јас сум пресе традиционален корисник на медиуми и си имам свој одреден круг на 2-3 медиуми што ги следам. Наводно, и не се сомневам во тоа, ја имам многу, меѓутоа особено во онлайн доменот и особено се шири преку социјалните мрежи. Како што спомнав, јас како како традиционален корисник на медиуми, многу ретко доаѓам во контакт со неа, и тоа генерално понекогаш на некој од странските медиуми што од време на време ги отварам, обидувајќи се нели да бидам информиран за работи што случуваат во светот и надвор од Македонија. Меѓутоа не се сомневам дека има многу пропаганда, имало од секогаш ќе има. Така што не гледам зошто Македонија на кој било начин би ја избегнала нели таа ситуација да сме целосно ослободени од пропаганда или од различни центри на моќ и други интереси и интересни групи кои што сакаат да ја продадат точно својата приказна за која и да било тема да се работи политичка, економска, комерцијална и така натаму. Вревелите дека сте традиционалист во поглед на медиумите од една страна се оние кои што се борат со дезинформациите и пропагандата, но од друга страна, посебно како што рековте во онлайн просторот, се и главните кои ги шират пред се дезинформациите и пропагандистичките наративи. Се соочуваме со многу предизвици, меѓутоа кое е решението како да се избориме со нив? За жал, некакво брзо и елегантно решение не сметам дека е на повидок, затоа што таква ситуацијата не е ништо променето во светот, освен можноста за што повеќе канали, независни од било каква контрола, само регулација да за ширење на било каква пропаганда, значи на промоција на било какви вредностни, идеолошки, политички системи, светогледи и така натаму. Што се несува до медиумите, јас очекувам од нив да ги следат професионалните стандарди и тоа е најдоброто што може да го направат во борбата против дезинформациите, значи тоа што ќе го објават да биде проверено еднаш два пати колку што треба, какви се внатрешните стандарди во секоја редакција, и со тоа тие највеќе ќе придонесат кон вистинско и реално известување на и информирање на јавноста во крајна линија. Не знам што би очекувал од самите креатори на пропаганда, на разните пропагандни наративи, затоа што претпоставувам и в тоа име работа, јас не очекувам да речеме, не знам, од политички партии, од други економски било какви субјекти да се откажат од таа идеја дека треба да промовираат нешто во крајна линија, нели пропагандата сама по себе не е забранета. Она што е забрането е воената пропаганда, а ја дури мислам дека и самите луѓето се занимаваат со пропаганда и со разни типови на односи со медиуми или јавност или било што, и тие си имаат собствени нели етички и професионални стандарди на однесување. Би требало сите да се однесуваат и да ги следат своите професионални стандарди. Јас би сакал да можам некако да влијам врз изворите на особено на злонамерното информирање, на тој тип на дезинформации, да се воздржат од таквото однесување. Меѓутоа, тоа ми се чини малку утопистичка идеја. И секако дел од одговорноста е на публиката. Затоа спомнав дека сум ја традиционален корисник на медиуми, односно сум избрал неколку медиуми на кои што им верувам, затоа што мислам дека нивните редакциски стандарди и начинот на работа кој што го применуваат придонесува кон тоа тие да ми пренесат реални и вистински информации. Ја би очекувал од сите граѓани и граѓанки да го применуваат тој принцип кога пристапуваат кон собственото информирање, и тоа повторно може би е утопистичка идеја, затоа што нели сепак се работи за слобода, да, во голема мера се работи за слобода на изразување, слобода на мислење, слобода на убедување, и сите граѓани се
се слободни да изберат. Можеме само да се надеваме дека ќе го направат вистинскиот избор, односно дека ќе се трудат да се информираат таму каде ќе добијат вистините и правилни информации. Благодарам.